Вечер во Дихово ќе се одржи голема журка на отворено покрај базен, поддржана од диџеи од нашиот град. За разладување од жештините ќе помогнат Ацика, Кристијан Петровски, Алекс Нова и нормално Сашо Ресев, The One and Only. До местото за журкање ќе има организиран превоз со такси Монгол, да се подсетиме 1592, по промотивна цена од само 100 денари. Влезот за ово задоволство ќе ве чини само 100 денари карта на врата, каде добивате гратис флуоресцентни наочари. Овој ивент е поддржан од такси Монгол, веб-порталот Конзули, Инс Медија и Тимот на ќе има журка. Повелете на одлична забава, прекрасна музика и бегство од градската досада. Се гледаме вечер на журка до раните утрински часови.